На француски нешто? Impossible. Што е тоа? Немогуќе. Аха. После? Друго? Je parle français, значи, а што е тоа? Дали зборуваш француски? У камеру гледа, не у мене. Je parle français, дали зборуваш француски? Аха. Je m'appelle Станимир Алексиќ, in village in France, la Paris, значи тоа од Париз. Аха, да, од Париз и? После? Ајде, друго? Натаму, ајде. Што друго сакате, не знам. Па ајде, збори, збори. Што си работеа таму? У Франција? Да, да. In travail in Parno, значи in auto. Добро. Кој фирма, кој фирма? Преведи што значи тоа? Кој фирма, кој фирма? Значи, сум работел на приватно, на парно и со авто. Која фирма? In Citroen. Добро. Значи, Citroen тој е. Citroen, знаете тој? Да, бе, да. Citroen што е? Да, да, да. Значи, и парно тој приватно. Значи, има тамо, имаш, не е како парно дека радијатори да има. Аха. Значи, тамо имаш све дигитално. На дугме, а? На дугме. И, на пример, како овдека што е, аха, значи, имаш си тој дугме и си ставаш кој сакаш соба. На, само дугме, так, так. Само дугме. Ајде, сега пренеси порака на директора зашто да те види сабајле, што сакаш, зашто си дошол тука? Како Зашто си дошол, зашто си дошол, да. Јас, кажи, кажи, јас дојдов. Јас име, презиме, да, да купиш објект, да, да купу објект, пример. Да. Дали може да ме примиш? Да. Ајде. Како поруку да му да. Да, како поруку му остави. Видео поруку. Да, да, видео. Видео, видео да те види. На македонски тој? Да, македонски. Да. Здраво, јас сум Станимир Алексиќ, значи, од тука сум. А една година сум во Франција, таму е ујко ми 50 години. Значи, и сакаме во оваа земја да инвестираме, нешто да земеме, значи, за да можеме да уложиме, зашто таму, како што знаете, во странство, не можеме да бидеме газди. Значи, таму живиме од ден за ден, како вие тука. А ти сакаш газда да бидеш, изјасни се, така ли? А тука, значи, таму сѐ е поскапо, поскапо, значи, а и немаме, не можеме да бидеме газди. А овдека е сѐ пред наму, пред наму, пред наму. Како пред наму? Да те види. Да, стварно да се види. Застани ти. Како пред наму? Ти застани. Ти застани. Ама зашто таму? Па да види објект, да га види. Да га снимам и објект дека сакаш што да купиш, па ќе ти го дадеме на тебе снимка у Франција ќе си го носиш. Да. Како у Франција? Само се помести туј да ти се. Да, е, така е, е, така е. Ама тој цело не има. Е, сак си продолжиш да си збориш. А, куде застана? Да, да. Куде застана ја, више ви ме збуните. Па, дека си дошол да инвестираш. Да, да улажеш. Тој дека таму француско газда не можеш да бидеш. Продолжи. Да, значи, овдека и с ујко ми кој е 50 години во Франција, значи, тој е сега во пензија. Значи, имаме некој одреден капитал соберено, значи, сите заедно таму со фамилијата, значи, со братучедите, како да кажам, како се вика да Кој, кој? Виж, забрави га, македонски га забрави. Добро, кажи колку сте спремни да дадете за нам. Колку сте спремни за нам да дадете, колку пари да вложите? Значи, вие, значи, од вашето обезбедување добивме информација дека ова, значи, може да биде цена од 5 милиони. Да, еве га, дечко, обезбедување. Да, значи, но ние мислиме дека тоа е многу скапо. Добро. И колку давате вие? И ние ќе се потрудиме со вас да разговараме, доколку сте слободни, значи, заедно со мојот ујко. Значи, и можеме да се договориме да најдеме некоја средина. Значи, ни по вас, ни тој, кој се вика, уф. Ќе најдеме заедничко решение, НЗС. Да, заедничко решение, значи, не е impossible, што викаат крај нас по француска, невозможно. Значи, сѐ е возможно. Значи, парите отвараат, железни врата, ама и овој, и добар збор отвора железни врата. Добро. Значи, и ние знаеме дека тука ова е по стандарди. Значи, како што е стандардни што има и во нашата земја. Да. Не ги гледај, не ги гледај, нема, прати ти. И мислиме дека Ќе снимаме дечкото, сака наму да го купува, па Мислиме дека, значи, има ова е добра инвестиција, значи, ова не губи. Не губи, значи, секогаш ова е, значи, кафиќ, секогаш додека има луѓе, значи, ќе има и заработувачи. Се заблагодари се на француски. Кажи још нешто на француски. Не, може да додаду још нешто. Може. Значи, ќе има заработувачка и можеме да се прошириме. Добро. Значи, можеме да се прошириме од тука, па можеме старите, значи, објекти. Значи, старите објекти да ги земеме, да ги направиме, значи, да обезбедиме услови. Значи, подобри услови за вас. Значи, ние можеме да доведеме и персонал. Значи, од таму, што може, што има повеќе квалитети од овдека. Значи, имаме Стриптизери, бе. Како? Црнкине ти стриптизери? Црнкине. Кажи ги. Па, наведи тој. Како да наведем? Кажи, ќе доведемо и црнкиња стриптизери, кажи. А тој може ли? Може, може. Може, све, све. Аха, аха. Значи, ние тука од обезбедувањето разбравме дека, значи, тука има стриптизети, значи, танчерки. Да. Танчерки тоа? Да. Танчерки, значи, ние можеме да доведеме и таму, од таму, значи, танчерки, значи, ќе ги легализираме, значи, илегал, што викаат Французите, значи, и ќе има, значи, како се викаше тој, о, не може да ми текне сега, на врвен език не може да го изговорам. Продолжи дале. И интерес. Ајде, поздрав еден на француски, толку, да завршиме више. Не, још малку тој интерес, што зна, значи, ќе има интерес. Да. Ќе има интерес, зашто тие има, ќе доведеме амазонки, полякини, и, значи, Украинки има. Значи, свакакви, значи, можеме да доведеме и тука ќе ги ставиме, значи, и можеме многу да профитираме, значи, зашто тие таму се со оние на косите суканици. Значи, таму тие се многу квалитетни. Квалитетни, зашто имаат, значи, многу, Многу храброст. Не храброст. Што? Не храброст. Способности. Не способности. Ајде, збори, збори, збори. Чекај, има многу енергија. Енергија. Значи, тие се, значи, квалитетни. Значи, може добро да заработуваат, можеме да ги прошириме. Значи, секој ќе дојде да види, значи, црнкиња со како иста како Колку пари нудите за објект? Анџелина Џоли. Значи, со суканици, тие се, значи, таму имаат се, носат кожено. Што мислите вие за овој простор? Дека е многу добар. Им très beaucoup, значи, многу, многу добар. Им très beaucoup. Супер, брат. Значи, дека е на добро место. Заблагодари се сак на француски. Да, ајде, толку готово, па нема толку, ово кратко сак, утре ќе кажуваш, заблагодари се. Кој си, што си, заблагодари се и толку. Да, да, име, презиме, так, заблагодари се, иде кој е директор, кој е директор иде таму. Ајде. Ама овој треба и ујко. Добро, после ќе дојде ујко. Заедно ујко ти, со зголему камера. Како да се, не знам тој, ајде. Добро, ајде, заблагодари се. Заблагодари се. Ама зашто на телевизор тој? Не, овој кој е директор иде. Директора бе на телевизор, ја па, на кој е директорот, со зголему камера. Разбираш, ако дојде ујко ти, се зголему камера ќе добив за овој што ќе збори после ујко. Разбираш ли? Што ќе инвестирате после што ќе правите, разбираш ли? За подобро за овде. Ајде, заблагодари се на камера. Значи, je m'appelle Stanimir Aleksić, значи, in France, in merci beaucoup, in important разговор. Au revoir. Добро. Толку.